svesti se ne spiti. Со запалени факли на Триумфалната порта и големо македонско знаме, демонстрантите од иницијативата за заедничка Македонија протестираа пред Собранието, каде што денеска се одржуваа средби на политичките лидери со еврокомесарот за проширување Јоханес Хан. Организаторите на протестот бараа од демонстрантите со свиреш да го поздрават еврокомесарот Јоханес Хан, за да ги слушне тој што не сакал со нив да се сретне. Тие во своите говори посочија дека им било доста од бирократи кои не сакаат на земјата домаќин да ѝ го спомнат името. Со свирежи, дел од говорниците кои ги посветија своите говори против еврокомесарот Хан, му поставија и неколку прашања, порачувајќи му дека неговите барања за излез од кризата се неприфатливи. Дали дојдовте да ни помогнете или да ни ја ставите бесилката на вратот? Зад овие прозорци овде сакаат да се сокријат оние што ја предадоа Македонија. Велите дека сте загрижени за економијата на Македонија. Каква хипокризија! Ако бевте загрижени за економијата на Македонија, немаше да дозволите да не условуваат со нашиот идентитет за да станеме рамноправна членка на Унијата. Дел од нив побараа и да се ревидира Букурешкиот договор. На протестите беа забележливи транспаренти со пораки против Хан, со ликот на Сорос, како и против, како што тие нарекуваат, тиранската платформа. Ова е четврта недела од протестите на иницијативата за заедничка Македонија, кои се одвиваат и во неколку други градови.